Дел од демолираната крајбрежна патека во Дојран е отстранета. На истата локација се отвори простор и изградија нови плажи за гостите. Изградбата одеше преку Центарот за развој на Југоистокот, кој обезбеди средства од Бирото за регионален рамномерен развој, сѐ со цел да се отворат нови простори за плажирање, што се сметаше како недостаток во Дојран. Тоа значи како се збогатуваат содржините на Дојран, Дојран станува поатрактивен за туристите, не само од нашата држава, туку и од другите држави, а тоа значи локален економски развој не само за општина Дојран, туку и за целиот регион. Ова како приоритет Дојран е ставено уште на самиот почеток, пред 11 години кога започна со работа Центарот за развој на Југоисточниот плански регион. Двете плажи во Дојран со вкупна должина од околу 350 метри нема да се издаваат под концесија, вели градоначалникот Ангов, кој тврди дека во иднина ќе работат на отварање и нови плажи кон грчката граница. Со овие плажи планирано е пред сѐ да останат слободни плажи, заради тоа што имаме поголем број, сѐ поголем број на туристи кои што сакаат слободни плажи. Меѓутоа, издавањето на концесија има повеќе постапки. Пред сѐ треба да имаме активен урбанистички план, а тоа во моментов го немаме, за да можеме да ги дадеме под концесија. Во моментов, централната градска плажа која што се користи и е под концесија, е издадена на друг начин, како изнајмување на урбана опрема. Општините сѐ уште немаат право да стопанисуваат со плажите, ниту формираната работна група за процесот на децентрализација го нема предвидено овој основ како можност за дополнителен приход на локалните самоуправи. Овој дел сега конкретно за доделувањето на плажи не го истретиравме, меѓутоа не е на одмет и во понатамошното кога ќе на увид и јавна расправа на сите овие закони, дискусија и со опозицијата кога ќе имаме да се дополни тој проект кој што ние го имаме. Имплементацијата на децентрализацијата ќе зависи од изборите, затоа што ние планиравме од 1 јануари до 30.6 целосно да ги делегираме сите надлежности од сите министерства кои што сме ги опфатиле со овој процес. Општина Дојран бара и надоместок од издавањето на концесиите за спортски и рекреативен риболов во езерото, со оглед дека како локална самоуправа имаат ингеренции за заштита, но не добиваат било што од концесискиот надоместок.